Илина Митревска и Тодор Конески се двајца од 60-тината македонски студенти запишани на некој од италијанските универзитети и конзерваториуми, кои поради светската пандемија не можат да заминат во Италија, зашто италијанската амбасада овде, следејќи ги собствените препораки, не им дава виза со тој дозвола за престој. Под никаков услов ние не можеме да добиеме виза, под никаков услов не можеме ние да стигнеме до Италија. Ние сме спремни, нормално јас сум спремна да седам карантин 14 дена, да дојдам секако со негативен ковид тест. Но во никаков случај не можам да добијам виза за студии. На факултетот ни има кажано дека мораме да им ја доделиме визата до 17 декември. Постои реален сомнеж дека може и нема да смееме визи да вадиме до после 17 декември, кога за мојот факултет лично е крајниот рок за да ја доставиме визата. Апелираат до македонските надлежни институции да им излезат во пресет, конкретно до Министерството за надворешни работи, да го помогне надминувањето на проблемот во пресет на 15 октомври, кога во принцип европските земји ги ревидираат листите за тоа на кои земји можат, а на кои нема да им издаваат визи и на која категорија граѓани. Бараме, даваме апел, молба од Министерството за надворешни работи да не сметаат, значи постоиме, тука сме група на ученици 60 и повеќе можеби, да добиеме некаков контакт до Италија како држава дека да, ние сме во групата на најзагрозени држави, но сепак запишани сме на студии. Факултетите, универзитетите бараат од нас некој да бидеме со лично присуство, лице в лице. Во константен контакт сме со италијанската амбасада, каде што немаме никогаш добиено позитивен одговор, сакаме да упатиме апел и затоа сме собрани меѓу другото. Долгата и мачна процедура за уписот ја почнале на почетокот на годинава кога не беше прогласена пандемија, па во самите анкети биле прашувани и им било укажувано дека е најдобро наставата да следат со физичко присуство, за сега да не можат да го остварат тоа право, а се плашат дека би можеле да се соочат со губење на правото за школување на факултетите. Го контактиравме Министерството за надворешни работи што во ваква ситуација и дали постои решение за ваквата состојба во која се нашле 60-тината студенти. До овој момент не добивме одговор.